Денеска заедно со градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов, директорите на јавното комунално претпријатие Паркови, зеленило, комунална хигиена и јавното комунално претпријатие на Газибаба сме во населбата Хиподром, од каде што ја отпочнуваме комплетната акција за чистење на општина Газибаба, каде што ќе продолжиме во Маџари, во Триангла, во Керамидница, населба Ченто, населба Железара и Автокоманда. Целта ни е темелно чистење на зелените јавни површини, дивите депонии, поставување на нова урбана опрема од она што претставува обврска од клупи, канти, чешми, кастрење на дрвјата, поставување на урбана опрема од тротоари, бекатони, со цел да ја подобриме животната средина, го подобриме амбиентот во она што ни претставува наше опкружување. Сакам да упатам апел до граѓаните дека ќе треба и они да ни се придружат, за да можеме навистина во оваа акција да успееме сите заедно. Не се доволни само 200 вработени од јавните претпријатија на град Скопје. 90 од јавното комунално претпријатие на општина Газибаба. Ќе ни бидат потребни сите да совесно се однесуваме при селектирањето на отпадот, да ги користиме домаќински ресурсите кои што стојат на располагање и понатаму ќе работиме заеднички да ја унапредуваме животната средина.